Здружението на млади правници со критики за предлог измените на Законот за државјанство кои кришум и без јавна дебата влегоа во парламентот. Од Здружението велат дека вака сроченото законско решение нема да го реши реалниот проблем на граѓаните кои со децении чекаат да добијат државјанство. Наспроти тоа, стравуваат дека законот ќе овозможи лицата што воопшто не живеат во Македонија да добијат можност да извадат македонско државјанство. Текстот на законот, велат, е подготвен за нетранспарентна процедура без увид на јавноста и без можност за било какви коментари, мислења и предлози. 30 години Македонија не може да ги реши случаите на бездржавјанство и сега гледаме пред нас некои формулации кои се однесуваат на добивање на државјанство за лица кои што можеби и не живеат на територија на Македонија, лица кои пред 91-ва година имале некаков однос со државата, меѓутоа не е утврдено колку време требало да живеат, да престојуваат во Македонија, а од друга страна гледаме случаи на некои работи кои што нашата организација ги увидува. Деца кои што се родиле после 91-ва година немаат никакво државенство, живеат на наша територија и овој закон нема да ги прифати нив, нажалост. Децидни се од Здружението на млади правници. Оттаму додаваат дека побарале од собранискиот спикер Талат Џафери да свика јавна седница за законот, за која ќе може експертите да дадат свои предлози околу законското решение. Досега одговор немале за вклученоста на јавноста. Сметаат дека носењето на овој закон, ваков каков што е, е пропуштена шанса да се донесе квалитетно решение, да се слуша стручната јавност што мисли и нели сепак ова е демократски процес на носење на закони. Мора секој да има увид во тоа што се носи, да има можност да го разгледа, да предложи, да дискутира, а тоа не го гледаат со овој закон кој што оди по скратена постапка. Според нив, целта на донесувањето на овој закон е задоволување на апетитите на албанските политички структури и враќање на предизборниот долг на владеачката партија наспроти нејзините коалициони партнери. Ги осудуваат предложените измени и ги повикуваат македонските политички сили во собранието и надвор од него да го оспорат и бојкотираат овој, според нив, антиевропски закон за државјанство.